Сега ќе ви пуштам на кратко нешто да видите старо од 2006-та. Минхен е град на скоро 1,5 милион жители. Минхен е исто така познат по својата убава архитектура, град на уметности, град на театри, град на спектакуларни фестивали. Ова може да го забележите и од наредните. Е, тоа е снимено токму тука, во Минхен, пред, всушност не пред, за време на Светско првенство во Минхен. Сега се наоѓам пред финалето во Лига Шампиони, каде што морлен победник и учесник на финалето е Барселона, ама тоа во нашите мисли. Пари Сен-Жермен и Интер ќе го играат утре финалето. Ние сме тука, единствено што можам како за почеток, ќе ви пренесувам се што е интересно, утре со директен пренос од Мариенплац во Минхен, ќе има многу забава, веќе ги гледам и навијачите, после ќе ви ги прикажам малце подетално. Да, да, проаѓајте, нема никаков проблем, знам дека ме разбираат македонски. И, што е најважното, Германците се перфекционисти. Цела година патуваме низ многу градови, на многу гостувања на Лига Шампиони, но она што го гледаме секогаш во Германија, на оние два натпревари на Барселона, во Дортмунд, организацијата и менаџментот беше совршено добар. Перфекција. Така претпоставувам ќе биде и финалето. Нешто што слушнав, вели, затоа што навивачите на ПСЖ ми се едни од најлошите што прават секаде проблеми и ги очекувам утре ќе се судрат со навивачите на Интер и кој знае тоа што ќе биде. Германците знаеш што ми велат? Велат вака: „Ич да не се секирате. Ќе биде беспрекорно организирано.“ 2 минути тестирале германската полиција, 2 минути и треба од било каде, било каде, ако има некаков инцидент, од добивање на информацијата на Мариенплац има инцидент, до доаѓање на полицијата и решавање на проблемот, поминуваат само 2 минути. Германска работа, браво, алал да им е. И се надевам дека финалето ќе помине во најубав ред, а ние следната година Барса ќе си ја чекаме на друго место. Да, зад мене се навивачите на Интер. И нормално, сега ќе видиме и ПСЖ, иако има уште повеќе од 24 часа до почеток на стартот на финалето. Јас ќе ви пуштам дел од ова, ама нормално, ние чекаме Барса во финале. Знам дека нема да ја дочекаме, но ќе се навиваме за да победи утре Барса пак. Sognando di nuovo il tricolore, perché l'Inter è il nostro vero amore, e dalla curva un coro si alzerà. Forza nerazzurri, il vero amore! Само да кажем, сепак Минхен е прекрасно обоен. Ама си имаме навивачи на Барса, кои што си доаѓаат овдека, Виска Барса, Виска Каталуња. Yes, yes, yes. We are same for Barca. Where are you from? From Macedonia, Peña, Scopes de Strumica. Tomorrow we'll support Barca again, because Barca is champion. Имам една порака за навивачите на Барса. Следната година ќе станеме шампион и Јамал е најдобриот играч на свет.